Со презентација на фитнес вежби Kango Jumps, како и презентирање на фитнес прави, во Кочани беше отворен Health and Fitness Center Fit Gym. Станува збор за фитнес центар кој што нуди комплетна нега за здравието и телото, односно во тежинскиот дел или вежби со тегови, центарот располага со разни видови справи, понатаму кардиодел за кардиовежби и сала за групни тренинзи во која се одвива Kango Jumps Aerobic Step, како и специјална програма за деца и корективна гимнастика. Одговорните на центарот се и главни увозници за Македонија на суплементите Gold Touch Nutrition. Обучените лиценцирани тренери велат дека радува фактот што во последно време е зголемена заинтересираноста на младите за начините за зачувување на своето здравје преку конзумирање здрава исхрана, зголемена физичка активност и здрав начин на живот воопшто. Во последно време е зголемено интензитетот околу не само фитнесот, околу сите спортови, луѓето се интересираат околу здравата исхрана, околу вежбањето, се повеќе ни се достапни нели интернет, разгледуваат, гледаат, прашуваат и сега го правиме овој комплет сегмент, че тука сме да помогнеме и со суплементите, и сме и неко увозници на Gold Touch Nutrition за цела Македонија соработуваме, им ги нудиме на сите наши членови, презентираме. Тука ни е теретаната, кардиоделот, групните тренинзи, значи персонални тренинзи нудиме, се да биде комплет. 25 години нашето искуство оградиме, надоградуваме и го презентираме и делиме со нашите членови за се по-добро. На свеченото отворање имаше презентација на Kango Jumps вежбите од страна на светскиот Kango Jumps тренер со лиценца од Светската федерација Лепа Јовик, а имаше и гостин тренер од Струбица Павлинка Тренчовска, како и Наталија Василова, републички инструктор по Kango Jumps Aerobic Step и Fitness. На отворањето можеа бесплатно да пробаат сите кои што сакаат да научат Kango Jumps, и ако продолжат да вежбаат, секако и да ги почувствуваат бенефитите од вежбањето. Инаку со отворениот фитнес центар работи републичкиот инструктор по Kango Jumps Aerobic Step и Fitness Наталија Василова од Кочани, која што ги држи групните тренинзи, и Зоран Василов, кој што е задолжен за тежинскиот дел и вежби со справите и тегови, како и околу делот во начинот на исхрана и суплементите. И двајцата се сертифицирани тренери со ИСА сертификат и секако други вработени асистенти кои помагаат околу обуката на вежбите и користење на фитнес правите. Ново отворениот фитнес центар е лоциран позади дисконтото Соговка во Кочани.